Ова лето Крушево е буквално сардисано од параглајдеристи од целиот свет. Овие не се којдневни и прекрасни гледки со стотици параглајдеристи на небото, кои делуваат како да изведуваат совршен танц во воздухот, се составен декор на градот. Во изминативе два месеци, тука присуствуваа голем број на љубители на екстремните спортови, кои самостојно доаѓаат тука, а градот исто така беше и домаќин на светското и европско првенство во змајарство, а деновиве таму се одржува и европското првенство во параглајдерство. Странците се восхитени од условите и можностите кои што ги нуди овој терен за летање. Јас сум крос-кантри пилот, исто така и акропилот. Тука сум за прв пат. Мило ми е што сум тука и мислам дека Крушево е едно од најдобрите места за летање на крос-кантри. Јас сум од Чешка, тука сум веќе четврти пат. Лани во Крушево го организиравме чешкото првенство. Тука е одлично за летање, бидејќи термичките струи се такви да можеш да одбираш каде ќе леташ, а не само во еден правец, на пример како што е на Алпите. Бев тука и пред две години за светскиот параглайдинг куп. Ова е едно од најдобрите места за летање. Тоа е прекрасна комбинација од планини и рамнини. Доаѓам тука од 2011 година и ова е моје девето поред надпреварување тука. Мислам дека е фантастично за летање. Има одлични услови, исто така и градот е прекрасен, а и луѓето се многу гостопримливи. На ова европско првенство учествуваат 150 учесници од 30 држави, но вкупно странски параглайдеристи во овој момент во Крушево има над 300. Надпреварувачите се дојдени тука заедно со цели тимови, од кои дел се надпреваруваат, но дел само уживаат во летањето и природата. Организатор на ово првенство е параклайдинг клубот Делта од Прилеп. Блискоста на градот до Мечкин камен, љубезноста на местното население, квалитетните термички услови, безбедното летање низ Пелагониската рамнина, трите општини Кривогаштани, Прилеп, поврзаноста, блискиот старт Трескавеца, ако ветерот сврти обратен. Сите тие се услови да имаме прекрасни услови за летање и да дојди светската елита на ова место. Големиот број на параглайдеристи во Крушево носи и голем економски бенефит за градот. Престојот на повеќе од 1000 луѓе во континуиран временски период од 2 месеци во така мал град како што е Крушево представува еден значителен поттик за економскиот развој. Бенефитот е повеќе кратен. Тука се издавачите на соби, угостителските капацитети, техничката служба која постојано е ангажирана во обезбедувањето на овие надпревари, потоа бенефит има здравствениот дом, горската спасителна служба, така да бенефитот е повеќе кратен. Во изминативе два месеци во Крушево присуствува околу 1000 параглайдеристи од целиот свет. За разлика од лани, бројот на странските туристи тука бил зголеме за 20%, а тоа најмногу се должело пред се на зголемувањето на бројот на овие љубители на екстремните спортови. Европското првенство во параглайдерство ќе трае до 20 август, но ваков вид на туристи во голем број се очекува да има во Крушево и во наредните месеци. Фатен педофил во Србија, мислел дека се сретнува со девојче, го пречекале полицајци. Најмалку три лица загинаа во поплави во Америка.